Виница се запишува во националната мапа на планински трки. На 2 септември ќе се одржат две трки на Плачковица. Поголемиот планински предизвик е трката Чупино Трејл, долга 30 километри со 1800 метри висинска разлика. Трката почнува од Виница, покрај стариот пат до Липец, таму се минува ни селото Блатец и скачува до врвот Чупино. Од врвот Чупино по технички спуст, има добар технички спуст, се преминува на кај 9 буки, а таму на планинарскиот дом во Лисец, од кај Лисец се спушта во Виница. Втората трка е наменета за почетници и е долга 15,5 километри, со висинска разлика од 800 метри, качување и спуштање. Стартот е заеднички во градскиот парк, нешто пред селото Липец е кај Бумбарска чешма, позната Бумбарска чешма, по тоа е името на трката. Се слегува во долината на Виничка река, потоа се оде во селото Градец, е покрај Виничкото кале, низ Виничкото кале се завршува во Виница. Како ретко која трка во Македонија, трката Чупино Трејл ќе ги награди најиздржливите и најдобрите. Една од многу малкуте трки во нашата држава и регионот, што има награден фонд, паричен награден фонд, таа ќе биде за поголемата трка. Во машка и женска конкуренција, додека ветераните над 50 години ќе добијат награди од спонзорите, ќе има парични ваучери од локалните фирми. Наградата за прво место е 150 евра, за второ 100, а за трето место 50 евра, во машка и во женска конкуренција. Можност за учество имаат 150 учесници, а досега има пријавено околу 80. Освен од Македонија, на трката ќе учествуваат и гости од Бугарија и Косово. Организатори на трката се The Running Squad од Виница, заедно со подршка од општината и локалните компании.